Hi everyone, I'm Tinker Begins and the Darling Family Nursery. Со нашите цвеки на кои што ни оживеа и ни изигра еден убав валс. Тенки се тие на самиот врв, за сите важни прашања, зборот нивни да се слушне од прв. Море, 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 море. Обаче, Србија, Црна Гора и ние стрпливо го чекаме својот ред, за во нашите простори да протече млеко неуеу. Вчера напладне, во 12 часот и официално почна прочка 2018-та карневалот во Прилеп, што се организира секоја година. Овој пат е 17-ти пат, што се надевам дека успешно почнавме вчера со младите дечиња од основните училишта кои презентираа своите маски, своите креации. Денес, точно напладне, исто така дојдовме да го отвориме карневалот за деца и младинци, каде што групните и поединични маски ќе продефилираат на площадот Методи Андреев Ченто во наредниот период. Тука е нашата жири комисија која што ќе ги одреди овој најдобрите поединични групни маски и заедно со Здружението Прилепски мечкари, кај што е и нејзиниот председател, ќе им додели признанија, парични награди и дипломи на сите победници на овој детски карневал на денешниот ден. Кој што напомена и градоначалникот, ова е по 17-ти пат меѓународен карневал Прочка. Да се биде учесник на овој карневал е гордост за учесниците, бидејќи нашата концепција е точно тоа, да на некој начин ги опатиме малите кои се иднина на овој карневал, а секој карневал кој има подмладок, младина, пионерчина, за него значи нема смрт, тоа е тој се продолжи со век и веков, како што без организирање на овој карневал Прилеп беше познат по преправањето. На овој ден јас сум веќе 45 години во овој град, ги видов
ги согледав тие работи и затоа еве решиме да го направиме овој град познат во светот по карнавалот кој веќе е познат. Имаме прилика пред некоја година за прв пат да направиме еден голем светски конгрес баш со карнавалистите од цел свет. Така да Прилеп се пише на туристичката карта на светот. И само да напоменам, посебно сум горд со ова, ќе го кажам, во овој момент пред да дојдем со градоначалник овде, пристигнаа многу автобуси од странство кои не се учесници на карнавалот, туку се само посматрачи.